Спремен? Сеа сум спремен. Јасновидец. Инаку како оди ова? Ај, втор пат е, треба да објасниме, нели, фала Богу. Јасновидецов, то ест ја, да, знам што има во пликото. Однапред, уште пред да прочитам. Значи, знам што има. Еве, типичен пример, сега ќе видите. Ова е тешко малце, мора да ме слушате внимателно. Значи, Дедо Мраз, да, Дедо Мраз. Дедо Мраз и Бранко, МТВ и Ристичева палата. Окото ме зеза. Паѓа, паѓа. Окото ме зеза. И Благица Павловска. Значи, Дедо Мраз и Бранко, МТВ и Ристичева палата и Благица Павловска. Наброј, вика, две бради, две згради и две големи. Значи, имам крајно Безобразни сценаристи, така? Имам крајно перверзни сценаристи. Крајно. Не, публиката е перверзна, не си кажа ништо. А, да, ќе види, стварно. Кај ги бираше? И тие дојдоа ефтино, by the way. А, за ова ќе ги убијам. Ао. Ајде, де, ајде. Барак Обама, Никола Груевски и Мито. Значи, ја не знам како ова го прават. Барак Обама, Никола Груевски и Мито. Наброј еден претседател, еден премиер и еден бекрија. Кој од вас го знае Саша Поповиќ? Ова ми се допаѓа ако е вистина, ама трагедијата е дека не е вистина. Лажеш, кучко. Лажеш, кучко. Го знаете, така, оној од Звезде Гранда, така? Го знаете. Како не го знаете, оној што микрофонот го држи вака? Аха, се смеете, па го знаете. Шекил, Лаванда и Саша Поповиќ. Шекил, Лаванда и Саша Поповиќ. Наброј еден Онил, еден Персил и еден дебил. Ти се свиѓа, кучко. Паланка, Дрина, Паланка, Дрина и Бранко. Наброј три криви работи. Бојане. Бојане. Селото? Не е бе селото, па ти селото. А селото шо? Бојане. Што ќе викнеш ако Бојан Маровиќ ти го украде новчаникот? Многу е глупо. Руски класици, Нова Македонија, руски класици, Нова Македонија и попусти во Тинекс. Што редовно чита Александар Митевски? И оди. Ја можам ова и без оково, иначе. Да? Ао. Единец во Шутка. Единец во Шутка. Да. Што е поретко од сијамски близнаци? И ова е зезнато. Еди, Еди, ама не е од Iron Maiden куклата, ова, маскотата. А, Еди. Еди Марфи од Iron Maiden. Од Еди, да. Од Беверли Хилс. Е, тоа е. Еди, Барак и Каролина Гочева. Значи, Еди, Барак и Каролина Гочева. Кажи еден Рама, еден Обама и една сама дама. Што е глупост, што е глупост, што е глупост, што не се слагам. Секоја недела им местат нов. И ова е глупост. Значи, ова не е така. Она никад не е сама. Значи, ова сценаристите се. Добро. И се перверзни. Не се упатени. И се перверзни. Не знам. И е медо најверојатно ова. Ти го сакаш медо, он е перверзен. Не, он не е перверзен, али дали го. А кај не се слекол цели два дена? Нели? Не знам. Да. Гркот овој Венизелос. Го знаеме, така? Гркот Венизелос. Брачен кревет? Гркот Зорба, конечен одговор. Гркот Венизелос, брачен кревет и Сара Мејс. Значи, Гркот Венизелос, брачен кревет и Сара Мејс. Да, тоа е тоа. Аха, вика, кажи еден дебел, наброј парче мебел и една што би ја... Значи, ја викам дека се перверзни. Ја ти стварно ти кажам дека се перверзни. Стварно се перверзни. Значи, шала на страна. Ау! Можда боле ќе беше една што не би ја. Па ти дека си женет. Да, да. Срам да ти е, ја би ја. И by the way, Ана да не беше тука и ти би ја. На доктор, на доктор во банка, на доктор во банка и кај бивша ми. Шо ти доле главата? Не знам. Не си ми ти бивша? Не сум од... На доктор во банка и кај бивша ми. Кај се чека стално ред? Значи врска нема и ова, еј. Не, не, не. Ма глупости. Не бев јас. И тоа најверојатно е на Фейсбук, да ти Не, јас да ти кажам, не бев јас.